полека се одмотува клопчето за скандалозното работење на функционерите на ВМРО ДПМНЕ. Во последно време со свои афери предничи градоначалникот на Центар Владимир Тодорович. Пред една недела во 5:30 наутро, спротивно на генералниот устройствени план и спротивно на волјата на жителите на Робин Гајдич, а по налог на неговиот шеф Груевски, заедно со советниците на ВМРО ДПМНЕ, Тодорович донесе скандалозен урбанистички план со кој спроти хотелот Бристол овозможи да се градат 20 катници и мегаломанска катна гаража од 21 метар. Тодорович и ВМРО ДПМНЕ бараат граѓаните да им веруваат дека зградите и катната гаража ќе бидат естетски и функционални и дека ќе го подобрат квалитетот на животот, бидејќи тоа наводно се правило заради проширување на улиците. Денес, еден печатен медиум објави нова афера за градоначалникот Тодорович, која представува школски пример на конфликтни интереси. Имено, Владимир Тодорович, за време на локалните избори, 2009 година, како кандидат на ВМРО ДПМНЕ, тврдеше дека нема да ја злоупотребува функцијата градоначалник на Општина Центар. Посебно затоа што неговиот комплекс Зебра се наоѓа на територијата на Општина Центар. И од првичната намена за катна гаража за потребите на жителите на Капиштец, Тодорович го пренамени во делоан објект. Сега се потврдува токму спротивното. Се потврдува дека Тодорович, како и другите функционери на ВМРО ДПМНЕ, не ја говорат вистината. Државната агенција за храна закупува простор во трговскиот центар Зебра и со народни пари ќе му платја на Тодорович кирија. Бараме ВМРО ДПМНЕ, во чии раце се Министерството за транспорт и врски, и државниот катастар да не одговорат. Пред колку време е издаден имотниот лист за комплексот Зебра? Го прашуваме Тодорович, дали ова нова бизнес делка меѓу Зебра и Агенцијата за храна е во интерес на граѓаните на центар? Како после ова очекувате граѓаните да ви веруваат дека 10 катницата и катната гаража спроти Бристол се во нивен интерес? Нека не се чудат Груевски Тодорович и ВМРО ДПМНЕ зошто изгубија со 3000 разлика на последните избори во центар и зошто граѓаните протестираат против нивните матни сделки. Благодарам.